Добар ден, почитувани гледачи. Терминот резервиран за емисијата Под лупа. И како што ви ветив, остануваме на тема образование и представување на основните училишта во градов. Денес одиме во училиштето Христо Зунов, а во тоа ќе ни помогне неговиот директор Тони Симоновски. Добре дојдовте во ОТВМ и во емисијата Под лупа. Добре ве најдов, добар ден до гледачите на ТВМ. Христо Зунов е големото училиште во градов по бројот на ученици. Секоја година, значи, околу 1000 и колку рековме, 1300, да, 1300 ученици, да, се образуваат во ова основно училиште и како е да се менаджирате и со учениците, со кав број, и со персоналот, и со се она што се крие зад вратите на ова основно училиште? Па прво би кажал дека благодете да се работи со децата. Значи, едно убав джагор, меѓутоа е и доста голема сериозна работа, сето тоа да се изменаджира, да се задоволат сите потреби во однос на наставата, во однос на личностите како ученици и секако на личностите како колектив, на наставниците, меѓутоа не успева и текако добро тоа да го изменаджира. Така. Доста сте активни на многу полиња. Еве и денес имавте еден активен ден. Отворениот Олимписки ден се одржуваше токму во основното училиште Христо Зунов. Посветувате големо внимание на спортот. И сигурно не е случајно што токму кај вас одржуваше настанот. Како дојде до тоа? Можам да кажам, овој отворен ден да е кај вас. Така, можам да кажам дека денеска во нашето училиште беше празник на спортот. Имавме еминентни високи личности гости во нашето училиште, значи се отвори за прв пат во Охрид еден олимписки отворен ден каде што беа презентирани повеќе спортови, присутни беа председателот на Македонскиот олимписки комитет господинот Васил Тупурковски, генералниот секретар и други личности од Македонскиот олимписки комитет, секако не удостои и нашиот градоначалник, господинот Бакрачевски беше присутен, кај што ги поздрави гостите. Меѓутоа, можам да кажам, да се надоврзам на вашето прашање, дека во нашето училиште секојаш имаме некои спортски активности. Во минатото ни биле гости, значи, кошаркарската репрезентација на Република Македонија, ни беше ракометната репрезентација во најново време пред одигрување на Final Four во нашата сала. Тука ни беа гости нашите љубители, односно љубимци во ракометот, ракометниот клуб Охрид. Така. Минатата година бев и јас сведок на тоа, значи забрзано се уредуваше салата, се подготвуваше за овие спортски важни спортски настани, се подобрува незините перформанси, се она што можеше, што беше во ваша мок, да се направи, го направивте. Така, ја да биде еден тренажен простор за репрезентациите на јуниорското младинско првенство во кошарка, кое што се одржа минатата година во Охрид. И така како беа гостите задоволни, значи, со условите кои што ги пружа нашата спортска сала. Така. Е, сега, што е она, бидејќи сме на крајот на учебната година, што е она што одбележува годинава, што станува зад вас? Некои реализирани проекти, што, на што сте ставили акцент, нешто може би ви останало недоработено, па ќе го оставите за наредната година? Па така, имавме макотрпна година, значи со доста труд вложен, значи доста работи, меѓутоа ево сега се најактуелни се надпреварите по предметите, не очекува екстерното тестирање за многу брзо време, значи ќе заврши таа школска година, меѓутоа секако тука продолжуваат и проектите, бидејќи проектите се малку подолгорочни, во завршна фаза ни се некои проекти со германската амбасада кое што за многу брзо верувам и во периодот на летниот одмор ќе се реализира промена на вратите во тоалетите. Исто така, значи имаме проекти во росување секоја година, значи за одморот имаме доста работа во нашето училиште, како што се обновуваат расипани столчиња, клуб и инвентар, потоа поправка на внатрешноста на целото училиште, поправка на санитарните јазли. Тука има, значи, ред други работи кои што треба да се направат, меѓутоа континуитетот е добар и секогаш успеваме, значи, да ја пречекаме новата учебна година што поподготвени. Можам да се пофалам дека оваа година, значи, имаме голем број на нагледни средства кои што се употребуваат во наставата, каде што и како се подобрува наставата во нашето училиште. Ево и денеска гостите од Македонскиот олимписки комитет, сакам да се пофалам дека ни донираа еден сет на топки од ракомет, кошарка, фудбал, кои што и како ќе се значајни за наставата по физичко образование. Така. Вашата услугите на салата може да ја користат и граѓаните, не само учениците. Така, така, да. Значи, да. Они кои што, одбор, да, кои што сакат да спортуваат. Точно, да. Така. Меѓутоа, сепак, тука се повеќе младинските школи, секциите нашите во училишто, кои што најмногу ја употребуваат
физкултурната сала. Генерално, во која состојба се наоѓа училиштето? Набројавте, значи, некакви зафати кои што сте ги направили или нешто што треба да го правите, но еве да генерализираме. Дали состојбата во која што е солидна или има нешто алармантно кое што треба брзо да се санира? А секако, секогаш може повеќе, нели? Училиштето веќе обстои од, ево, една мала историјата од 1977 година со самодопринос на нашите сограѓани, охриѓани, така да веќе и некои работи се дотраени. Најприоритетна ни е за замена на дограмата на училиштето, која што и како ни е потребно да ја замениме, и кровната конструкција на училиштето. Голем дел од работите ги санираме и самите во текот на годината, но секако дека треба некои реконструкции на училиштето, бидејќи веќе се ближи пола век обстојување. Така. Директорите во ова, да речам, поново време не се само на класични директори кои што директоруваат, туку треба да бидат и менаџери, да ги покажат своите менаџерски способности, да изнаоѓат начини и средства за подобрување на условите во училиштето. Помага локалната, бидејќи основните училишта се под нејзина ингеренција, но сепак и вие треба да се снаоѓате кој како знае и уме. Дали преку родители, дали преку некои реализирани проекти, дали преку донации и така натаму. Каква е соработката со локалната, во кој дел таа помага, каде пак вие сте, сами сте се избориле за средства? Во основа, во сите училишта, не само во нашето училиште, помошта е од локалната самоуправа, во соглед на најголемиот дел од трошоците ги покрива локалната самоуправа. Меѓутоа, секако, како што рековте треба и да се изменаџира нешто. Имаме тука донатори, охриѓани знаат да помогнат кога се работи за децата. Не би сакал сега јавно да ги кажувам сите фирми, меѓутоа излегуваат во пресред доста да се реновираат голем број на простори, значи со нивна помош е реновиран дневниот престој во училиштето, неколку училници, потоа трапезарискиот простор, исто така можам да кажам и салата за приредби, уредување на школскиот двор, кој те како ни помогна, значи, во да го направим училиштето подобро катче за престој на учениците. Господин Симоновски, вашето училиште се наоѓа во еден таков предел од градот, каде што покрај него поминува една многу значајна сообраќајница, која што го поврзува Охрид пак со останатите места. Значи, Питугули улицата е доста така фреквентна. Имавме еден период кога таа се реконструираше, па малку мака мачевме граѓаните и вие. Добро беше што беше поголемиот дел од реконструкцијата се одвиваше во летниот период, па не почувствувавте големи тегоби, но сепак. Сега, правите секакви напори, изнаоѓате разни начини за да подобрите безбедноста на учениците кои што доаѓаат тука. И многу пати сме зборувале на ова тема, сме обработувале со тие семафори, значи, имавте обиди да бидат со тач, па оние класичните. Сега на што се сведе на крајот на пиштата? Вака сега тие стана историски семафори. Да, точно така. Можам да кажам, значи, доста фреквенцијата е подобрена со реконструкцијата на улицата Питугули. Поставена и таа заштитна ограда, која што и како е поволна во однос на поминување на тротуарниот простор кај учениците. Поставени се забавувачи на брзината, бидејќи по реконструкцијата на улицата се возеше доста брзо. Меѓутоа, секако тука се, значи, сигналната, ево, семафорите, како што ги велиме, значи, сигнализацијата во овој момент и по моје барање е црвено-жолто-зелено, бидејќи учениците и на училиште најмногу се навикнати, меѓутоа протокот на патници не го забавува поминувањето на учениците да постои таа обшта, би ја нарекол, значи, сигнализација црвено-жолто-зелено. Беше направен еден модерен начин на поминување со тач, меѓутоа некои од надворешните лица за жал, значи, ги руинира, односно ги расипуваат тие сигнални уреди. Така. И имаме, а немаме, всушност. Имаме, а немаме. Така. Епа, можам да се пофолам сега, тие се може би единствените семафори во Охрид. Точно така. Раритет се, затоа оставете ги, нека бидат такви какви што се. Што ми се случи, еве, ќе се надоврзам како една анекдота. Пред
Една недела доаѓав на работа, поминував кај кружниот кај Охридска банка, дечиња од Скопје доаѓа на екскурзија и преминува по пешачкиот премин и едно девојче му вели на своето другарче: "Знаеш што, па во Охрид веќе нема семафори, овде нема каде да се видат повеќе семафори. На секаде се само кружни текови, еве има на улицата Питугули, задржете ги." Так. Имавте и еден уште по, да речам, по современ обид со тој надвозникот, со тој мостот, но да, тој наместо да ви ја олесни работата, испадна да ви биде проблем. Точно, да. Да. Па видите, значи стварно беше поставен со најдобра намера да учениците и родителите поминуваат по тој мост, меѓутоа долги години беше и руиниран, дори и затворен. Со беше и собиралиште на... Да, да, беше собиралиште на најразлични, дури и деликвенти так од градот, можам да кажам, па дури и надвор од градот. Меѓутоа, која дојдов како директор, го саниравме целосно. И се обидовме повторно со едукативна настава, со поминување, со ставање на покажувачи каде треба да се поминува. Меѓутоа, пак не се вроди со плод, бидејќи доста побрзо е да се помине улицата во долниот предел, неголи да се качи, бидејќи населбата наша е таква да голем број на пензионери ги носат своите дечиња, кои што не можат доста да по скалите да се качуваат, така да повторно се поминува на пешачкиот премин. Меѓутоа, добро го уредивме тој простор, значи да биде безбеден со сигналната, со семафорите кои што ги имаме, исто така со спорувачите на брзина. Веќе е доставена до локалната самоуправа, па и до СВР Охрид, бидејќи тие се за патиштата, значи да се премести тој мост. Е, сега ние сме контактирале со секторите од локалната, како може да се изведе тоа, до каде се работите, ама крајна информација која што имаме добиено е дека неговата дислокација чини многу, негде околу 7.000 евра беа во прашање. Така барем тогаш се карикираше со некоја сума. Требаше да се дислоцира кај Елешец, бидејќи тука е тоа место невезено. Има повеќе простори каде што би можел да се даде. Ова се последните информации со кои располагаме. Дали нешто од тогаш се случувало на тој план, мислам дека нема некоја новина. И затоа и тоа така остана како што е. Како што е, да. Па тоа е монтажен, колко што гледам, значи може да се направи, меѓутоа секако изискува финансиски средства и некоја подобра механизација која што би можел да се демонтира. Па не располагаме ние со такво возило и затоа. Па сега да. Да, мислам дека во Охрид не, најверојатно треба да се набави од друг град и да. Меѓутоа тоа да го ставиме на локална. Добро, може би ќе си добие некоја намена и тој мост, па. Па може би. Во догледно време може би да го направиме, дори ќе размислиме што понатаму. Да. Едно исто нешто што мене ми падна во очи, а сигурно и на учениците и на минувачите. Училиштето Христо Узунов, кога поминуваш по улицата Питугули, по ева ако одиш, значи према болницата од десната страна, не можеше многу да се забележи затоа што сето тоа беше некако зацкриено во тие борови стебла, други стебла имаше многу дрвја и така се беше како зашумено. Така, баш. За да се измени тој лик пред една година, минатото лето ми се чини дека вие веќе превзедовте акција, се исчисти тој простор. Имавте што да видите таму, што да најдете. Имаше, да. Тој простор, за жал, беше голем простор од училиштето, кој воопшто и не беше употребен. Значи, голем број на гранки, кои што свиснуваат до самото тло на земјата, кај што воопшто, добро кажавте и вие, дека од улицата воопшто не можеше ни да се забележи дека постои училиште. Меѓутоа, со допис до Комисијата за животна средина и со излегување на терен, тие сватија дека стварно тоа веќе е лош момент за учениците, кај што исто имаше девијантни појави во дворот на училиштето. Добивме дозвола да ги искастриме тие гранки, па дури и голем број на корења кои што беа останати се извадени од самата земја да не представуваат опасност на притрчање на учениците. Можам да кажам дека тој простор денеска за време на големите одмори и за време на викендите доста се користи, бидејќи доста е целиот е со трева, така да е сега едно пријатно катче за ево за рекреација на учениците. Тука се држат и летни часови, значи, односно пролетни часови, би ги кажал, до 10 јуни, кај што може комотно да се изведува настава во природа, природа, да ја кажам, а во училишниот двор. Точно, да. Да, да. Исто така постоеше еден простор кај што беше доста обраснат со капини, кој што стварно представуваше голема опасност за учениците и тоа е исчистено, така да се трудиме
што подобри услови да направиме на учениците. Ова, ево сега пред месец и половина, ги скастривме и гранките од дрвјето, кои што имаат замашен број на години, кои што при силен ветар или снег може да бидат исто така опасно за учениците, можеше да дојде до кршење, така да го искористивме овој период и липите кои што во дрворедот во училиштето се баш добро уредени, така да се надевам за брзо време тие повторно ќе се ги пуштат своите гранки, меѓутоа не преступат опасност за нашите ученици. Така. Го менувавте и осветлувањето во училишниот така, двор? Така, да. Целосно е во функција осветлувањето во училишниот двор. Значи, искористивме приликата да го, намалиме значи, со тие штедливи сијалици и да, да ја намалиме потрошувачката на училиштето, така да целосно е осветлен дворот, што исто така значи една безбедност на училиштето во ноќните часови. Така. Можам тука да се пофалам една прекрасна соработка со СВР Охрид, со МВР, каде што постојано се на терен го наградуваат училиштето и можам да се пофалам со тоа дека во ноќните часови немаме никакви проблеми во однос на руинирање на училиштето. Е, сега, отприлика ја доловивме сликата за оние кои што може би немаат дечиња, внучиња во Христозунов, па не отишле да видат како тоа изгледа, но покрај тоа што е важно како е на училиште уредено, значи внатрешно, надворешно, дворот и сето тоа да се одржува, да биде пријатно катче, многу е важно и каков кадар има. Значи, каков кадар ни ги образува нашите и воспитува нашите деца. Со каков кадар располагате вие? Дали сте доволно екипирани? Ви недостасували некој наставник, професор по некој предмет? Во однос на наставата сме прекрасно екипирани. Можам да кажам дека имам прекрасен колектив. Не само во наставата, а прекрасен колектив во однос на личности, кои што се, а тоа секако се забележува и на самите деца. Исто така, зачувувањето на нашето училиште или тој кодекс на однесување секако се работи на оделенските часови во нашето училиште. И тука имаме доста голем плод во однос на зачувување на нашето училиште. Која сме кај техничкиот персонал, можам да кажам дека може би треба да се доекипираме со уште неколку хигиеничарки. Исто така и ако може да се набави една чуварска служба, кој што е потребна во ноќните часови во училиштето. Е, па тоа ќе ви биде една причина так, повеќе за, за да, размислување за так, новата учебна година. Овде ќе го завршам првиот дел од разговорот. Во вториот имаме уште неколку теми, а на крајот ќе оставиме за сите оние награди кои што вашите ученици ги добиле, а со тоа ви обелеле образ. Так, да. Сега малку ќе имаме реклами. One padaju. Sada je tome došao kraj. Potražite savet Bekament doktora za pločice. Lekovi za vaše pločice su Ciprofix lepak i Fugomal masa za fugovanje. Ciprofix. Toliko dobro lepi da nećete moći da stanete. Ciprofix i Beka Fugomal. Bekament doktori za pločice. O upotrebi se posavetujte sa Bekament doktorima za pločice. Ивана Македонија ви доделува вредни награди за енергетски ефикасен дом. Ажурирајте ги вашите податоци во Ивана Македонија и играјте за вредностни ваучери од 100.000 или 30.000 денари за целосно опремување на домот. А дел од корисниците може да добијат и сет за енергетска ефикасност. Проверете дали сте добитник на evana.mk. Ивана, секогаш тука за вас. Природната и органска храна е основата на здравиот начин на живеење. Биокосмос Македонија со повеќе од 10 години искуство во производството и трговијата со природна и органска храна во служба на вашето здравје. Од широката палета на производи, Биокосмос ви ги нуди безглутенските и макробиотски производи, суперхраната, жита и семиња, мусли и снегулки, тестенини, закуски, суплементи и козметика. Внимателно избрано, квалитетно и здраво. Биокосмос.
Открийте го светот, уживајќи во вкусовите на Метрополис сладолените. Метрополи. Вкус што не се заборава. Од Цермат. Дуплове, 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 steeringtrade.com.mk нудиме широк асортиман на квалитетни сертифицирани резервни делови по најповолни цени со дополнителни 10% попуст за сите веб порачки. Вршиме комплетно опремување на автосервиси со апарати од германско и италијанско производство. Цена по договор. И секако, ви ги нудиме најдобрите моторни именувачки масла Пенасол, произведени во Германија. steeringtrade.com.mk. Едбул ти дава крилја. Ексклузивна понуда Тримилум врши продажба на квалитетни стамбени и стамбено-деловни објекти со препознатлив квалитет и дизајн. Новата понуда на станови во изградба во населба Расадник Охрид и ексклузивни готови станови во Скопје. Градба со целосно искористен простор и различни површини. Дојдете до својот дом со кредит од банка, со проектот Купи куќа, купи стан или преку наше собствено кредитирање со поволни камати. Остварете ја вашата желба. Тримилум. Ние го градиме вашиот сон. Осмиот добитник на Рено Клио од големата наградна игра на Гранд Кафе Отвори и вози е Јани Илиевски од Куманово. Гранд Кафе сам пија и Рено Клио сам добија. Matt Davis, Denise Richards, with Kristen Johnston and Jamie Kennedy. You say Katie no has sex, but then you say she's sabbat. No, she's celibate. It means that she doesn't have sexual intercourse. Oh, only indeed. You're the best director I've ever worked with. And I've done over 400 movies. Господин Симоновски, ние продолжуваме каде што застанавме. Зборувавме за кадарот, за се она со кое што располагате како наставен кадар, но и технички персонал. Знам еден податок кој што е многу важен за сите оние родители кои што имаат таков проблем, дека неодамна примивте и дефектолог. Редко во кое училиште имаме вакво специализирано лице, а потреба има и тоа како? Па и како потребно лице во образовниот систем. Кај нас во завршна фаза е примањето на дефектологот, значи поминати се сите процедури и се надевам дека новата колешка за многу брзо веќе едната недела ќе стапи на своето работно место. Во нашето училиште како е потребен дефектолог? Имаме дечиња со пречки во развојот. Ненасушна е потребата за индивидуална работа со лица кои што се стручни за тоа. Можам да ја пофалам педагошко-психолошката служба, која е како солидно ја работи работата во однос на другите проблеми кои што ги имаме во нашето училиште. Сега се комплетира еден добар тим од психолог, педагог и дефектолог, кој што верувам дека доста ќе се помогне во образованието на тие дечиња. Овие деца, значи, се вклучени, инклузија нивна извршена во останатите паралелки. Немате некоја посебна паралелка, но
сепак треба посебен кадар за да работи со нив. Треба индивидуална работа со некој од дечињата. Да. За жал, се повеќе ги имаме во образовниот систем, меѓутоа бројката од ученици кои што имаме во нашето училиште, може би статистички, имаме по некој детенце кој што му има потреба од психолог, педагог или дефектолог. Самиот родител, значи законска можност му е дадена да одбери каде неговото дете ќе се образува и во каква паралелка всушност. Со законот, да. Значи, овие средното образование е задолжително, во... така да мораме да ги примеме во наставниот процес и нормално да се трудиме што подобро да се одвива нивниот наставен процес во училиштето. Е, сега периоди на запишување на првачињата. Намерно не започнав со оваа тема на почеток на емисијата, затоа што немате вие некој проблем на тој план. Секој година околу 140-150 ученици се запишуваат, определени се во 5 паралелки, отприлика по 25, па и повеќе деца. Дури се бара и место повеќе. За тоа некои од директорите, може би од вашите колеги, ви замерува, затоа што во некои училишта може би кубурат со деца, а кај вас имате и тоа... Па, знаете, порано беше повеќе. Таа регионализација. Да. На зошто тоа сето не функционира? Еве, дискутирав на таа закон, тема и со другите так, директори. Како закон падна, тој е на Уставен суд, каде што секој родител може да си го запише во секој училиште. Меѓутоа, јас се во повеќе пати апелирав и овој пат апелирам, училиштата се исти, се трудиме сите директори да направиме добра основа за добро образование на сите дечиња и сигурно другарчињата им се тука и се запишуваат во краевите, односно во реоните кај што живеат. Еден апел може би е подобро за учениците да ги запишат во тој реон кај што припаѓаат. Е, сега кај нас дополнително ги запишуваат бидејќи имаме целодневен простор, односно целодневна настава. Престој, да, или дневен престој, како што го нарекуваат. Некои од родителите кои што не се во можност да им ги чува некој во текот на работното време дечињата, ги запишуваат во нашето училиште. Како функционира тој целодневен престој? Значи, целодневен престој се работат две колешки од 15 до 8, некаде до 16:30 часот, каде што оние ученици кои што се во втора смена на настава го посетуваат тој целодневен престој од првата смена или обратно оние ученици кои што се прва смена па продолжуваат до 16:30 во втората смена во целодневен престој, каде што се работи, значи исто како на училиште, се решават домашните задачи, така. Се вежбаат други наставни програми и така. Сето тоа е без да, бидејќи во еден значи, период од времето во тој шпиц што го велиме, значи работат двете колешки заедно, а имаме некаде околу 40 до 50 ученици во дневниот престој, доста голем е интересот, можам да кажам дека локалната го обезбеди бесплатен дневен престој за пофалба е до локалната, така да интересот е доста голем да присуствуваат дечиња во целодневниот престој. Досега ми беа од две училишта, значи представници гости во емисијата под лупа и во двете ти училишта, и во Свети Климент Охридски и во училиште Добраство Единство има ваков целодневен, еве да. И во вашето, значи веќе станува тоа практика и навистина е так, многу е позитивно во обществото е потреба. Точно така. Да. Во ова време современ начин на живење, значи работното време ни е некако продолжено на сите родители и добро е да има каде да се сгрижени децата, абсолютно, а и да се ги завршат своите обврски. Бидејќи може да се хранат во нашата трапезарија, тука се целосно сгрижени. Доста добро е уреден просторот, значи каде што има просторија за одржување на настава и просторија за одмор, каде што може да се гледат и телевизија. Значи, се трудиме да го направиме како домашни услови просторот, целодневниот простор. Так, меѓутоа, со повеќе социализација и со повеќе дружини. Да им биде попријатен и да сакаат да одат. Затоа што, доколку се создаде некаква одбивност, тогаш имав јас таков случај со мојот син. Во почетокот не сакаше, даваше некој отпор, за потоа пак и кога веќе да одмина, да, да, кога има одмина периодот за да оди во целодневен, да останува таму, бидејќи па добро, тука бидејќи се чувствуваше слободно. Целодневниот престој е за ученици од прво до петто одделение, се создаваат нови пријателства, нови другарувања, така да е доста интересно. Бидејќи има да делот, помагат, така, разменуваат искуства и информации. На денот имат каде што можат да учат и каде што можат да се дружат малку учениците. Да. Доста добро е вклопено сето тоа. Е, сега иде малку нешто околу надпреварите и наградите.
Па ево, пред се благодарност до сите ученици, до сите наставници кои што стварно Христос Зунов го крена на едно повисоко ниво во однос на надпреварите, во однос на трудот што го вложуваат, а секого плод се наградите. Имаме доста награди на републичко ниво, можам да се пофалам, почнувајќи од хорот, кој што веќе неколку години наназад ја држи првото позиција во на државно ниво. И секако сигурно сте го забележува, секогаш е гостин на било која приредба и општина што ја организира. Тука е оркестарот, наградите по физика, наградите по биологија, се зборувам на државно ниво, наградите на народна техника. Минатата година бевме трето место во футсал на републичко ниво, така да доста голем број на награди се во нашето училиште. Меѓутоа, можам да го споделам тоа и со другите колеги и во другите училишта, каде Охрид има една стварно добра иднина во однос на квалитетот на образованието. Секако дека малку треба повеќе да се вложи во образованието, меѓутоа децата и трудот на наставниците видно се исплати, бидејќи гледаме дека не само нашето училиште, туку и сите училишта добиваат доста добар квалитет на ученици и доста голем број на награди. Како ги стимулирате наставниците, за пак тие да ги стимулираат учениците за еве да се учества на вакви надпреварувања, затоа што тоа се дополнителен напор, значи дополнителен ангажман и на наставникот и на ученикот. А видите, целта на еден образован систем е токму да се излезе на надпревар, а сите тие ученици што одат на надпревар да бидат сатисфакција за другите ученици. Тоа е еден ланчан дел на образованието, значи првичната цел моја е да изменаџирам како тие ученици да одат на државни надпревари. Не секогаш се победува. Меѓутоа, сепак, чувството да се биде на еден државен надпревар веќе е успех. Значи, контактите кои што тие ученици ги имаат со тие нивни врсници, потоа разменувањето на мислењата на државните надпревари, сепак е државен надпревар. Доста разговор со менторите на учениците, односно со колегите, каде што ги сваќам потребите, ги задоволуваме потребите, за да стварно се спремат учениците да сето она го вклопат како труд за да излезат на еден државен напред. Дали Тони Симоновски понатаму знае да запали кола, комбе или што и да е и да ги однесе учениците и наставниот кадар онаму каде што треба за да настапат дали е на некој надпревар или на некој друг јавен настап? Секогаш, за учениците и за колегите секогаш. Сме знаеле, не само јас, туку и колегите, да запалат колата, да ги однесеме учениците на надпревар, дали било во Струга, дали било во државата и така. Се знаоѓате, значи, на овој начин? Абсолютно, меѓутоа секако тука се донациите од локалната самоуправа, каде што излегуваат во пресред за, ево, некогаш за надпревари, некогаш за семинари наши, исто така тука и до обуката на наставниот кадар, секако вродува со плод за што подобро давање на подобро знање на учениците. Така. Е, сега исто така овој период беа актуелни тие настава, изведена настава во природа. Ова година првпат таа настава ја изведувавте на една друга локација. Така. Бевте во Крани. Какви се впечатоците од таму? Па, ево, нашето училиште континуирано, значи, ја организира таа настава во природа. Сме биле во Маврово, сме биле во Пелистер повеќе години, меѓутоа за прв пат бевме во Крани. Можам да се пофалам со прекрасните услови кои што ги нуди автокампот Крани за задоволување на потребите за одржување на една настава во природа. Однос на хигиената, во однос на храната, потоа сето она што го нуди автокампот како природа. Бидејќи е настава во природа, значи езерото, гледањето на голем град, за прв пат учениците се сочуваат со гледање на остров дека постои во Република Македонија, Галичица, значи може би многу близок предел, меѓутоа непознат за жал за нашите ученици. Тука се доста спортски терени, настава, односно простории за изведување на внатре во наставата, простории за забава, едно големо браво за автокампот Крани и секако за сето она што ни го понуди и што ни го пружа. Една доста добро квалитетно изведена настава во природа. Информација за сите родители кои што наредната година имаат деца кои што ќе треба да... Абсолутно, јас ви препорачал дури да се посети автокампот Крани за да се уверат во сето она што го говориме денеска. Многу е близко, а има и што да се посети, бидејќи го посетивме и етномузеот во селото Подмочани, кој што за прв пат го видоа учениците и една стварно непрочитана бајка, би рекол, за нашиот крај, а многу близко. Тука е Любојно, тука е манастирот Курбиново, стварно предел кој што треба да се посети. Така.
Е, сега на самиот крај на учебната година, иако учениците, па и наставниците сакаат веќе да се релаксираат и да им се намалат нивните обврски, но тука екстерното до крај да не држи будни, како сте подготвени, мислам веќе ви станува. Так, пракса не е нешто ново, но сепак. Влезено е во шемата на реализација на учебна година, така да ние сме подготвени. Се очекуваат, значи, првите, ево како да кажам, првите знаци, што треба да направим и како да направим. Подготвено ќе го дочекаме екстерното. Ево, тука е и полуматурската вечер. Значи, имавме една прекрасна генерација од 9 одделение. Доста разговараме во однос на како да биде полуматурската забава и така. Значи, не е само учењето, кај нас каде ќе се слави? Па ево сега комисијата која што е одредена да одреди, ќе го одбра хотелот Аквалина. Односно, поранешна застава, која што стварно нуди доста добар простор и многу убедлива цена ни даде, така да и децата се задоволни, го видоа хотелот, веќе бевме таму, класните заедници дури и веќе знаат кој ќе седи. Како, така, се преокупираат. Да, и убаво е тоа, значи им доликува на нивната возраст, треба да се преокупираат со такви позитивни убави работи, нека уживаат во животот и во се она што им нуди. Треба да сте отворени кон учениците, тие ќе ви вратат многу повеќе. Па веќе овие генерации се поинакви од оние ние кога учевме, нема некоја така резка граница да речам, значи може да се воспостави контакт помеѓу наставниците и учениците поблизок, немаме веќе она. Добро, ова се цела технологија која што тие ние. Па затоа разговорот е најсилното оружје за да се победи било која неприлика. Така. Се со повеќе разговор, со повеќе работа, со визија, ангажман од сите заедно како тим, ќе се постигнуат и уште поголеми успеси. Абсолютно. Рековте дека летниот период вие нема да мирувате, ќе работите дали на дворешниот изглед на училиштето, на дворната површина да се доуреди или нешто внатре. Учениците нека се одморат од сите обврски, па од септември повторно. Со нови сили. Секако ќе пречекаме новата учебна година како што треба, значи, во однос на уредеността на училиштето. Би сакал само да кажам дека имавме, може би ќе го заборувам, а ќе ми остане така недокажано, имавме една прекрасна представа за патронатот, патрониот празник 24. април, кај што доста достојно го одбележавме патронот на нашето училиште Христо Зунов. Оваа година збогатено што со уште еден фолклорен фестивал, кој што заеднички со фолклорното друштво Христо Зунов го одбележавме и го затворивме тоа чествување на Христо Зунов. Посетени бевме од нашите збратимени училишта, бидејќи нашето училиште е збратимено со три училишта, од Будба, друга основна школа, од Врање, Вук Караджич и 21. октобар од Крагуевац. Имавме еднодневна прошетка со гостите, се презадоволни сето она што Охрид го нуди како град. Носите име на еден врвен охридски Абсолютно. Револуционер и мора Учител. Така во секое време да го оправдувате. Апсолутно. Благодарам за ова учество во Лупа и до некој наредно видување од септември. Секогаш сте добре дојдени кај нас. Така, благодарам уште. Благодарам и вас на поканата.